Златна бубабара за трагикомедија оди во рацете на... Може? Може, ајде. Контроверзниот Facebook статус на Миленко Неделковски. Вау! Вау! Одлично. Гледаш, и јас го излеков тоа. Бубамара за трагикомедија. Теориите на заговор на Миленко. Вау, Миленко! Си гази. Тргна работа. Да, да. Златна бубамара за трагикомедија на годината оди во рацете на... На? Нереалните изборни ветувања. Миленче, Златна бубамара за трагикомедија оди во рацете на... Леле, немам за ова. Не, незгодни е. Има, ама незгодни е, гарант. Има, ама незгодни, а? Да, 100%. Ајде, добро, добро. Тајната е откриена. Илинденците го победија турскиот аскер со што, а не со Црешово топче. Јас. Јас. Значи, ајде. Тајната е откриена. Илинденците го победиле турскиот аскер со Виагра! Вау! Односно, илинденците го победиле турскиот аскер со најновиот хит на Елвир Мекиќ, а не со Со емисијата на Драган Вучиќ исто така може. Прекрасно! Имаш или се откажуваш? Поен нема. Кажи сега или за секогаш молчи. Има некој. Значи, ова е јако. Ќе ти оставам тебе, пошто е јако. Опа, Ако ти е жената на Од почеток? Панчо. Од почеток цело. Цело. Тајната е откриена. Илинденците го победиле турскиот аскер со жената на Панчев, а не со Црешово. Ја, човече, ова е каква коинциденција. Еј. Што кажа? Вика, денеска Дарко Панчев откри дека тајната зад неговите фудбалски вештини е Следната жена на Маленко. Денеска Дарко Панчев откри дека тајната зад неговите фудбалски вештини е Вегите на Маријан Стојановски. Пардон. Имаш? Ајде, имате? Може и ова, може и ова, ти прочитај ги. Ова е боле. А, кој е боле? ЦД со латино. Викаш? Да. ЦД со Денеска латино, Дарко Александар Панчев откри дека Митевски. тајната зад фудбалските вештини е ЦД со латино од Александар Митевски. Имаш или фолт? Кладилница. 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 Може. Ти си тајната на вештините е И, ама е кладилница. добра Да, игра, тоа беше првото. Подобро од Ова е Монопол било. последно, ова е последно. Ајде, Ова е последно. Подобро од Монопол, Подобро човече, од каков Монопол? Да, како Монопол. Плюс замисли пијани. Македонија. Успех за Македонија. Ќе се снима ново продолжение на Роки, во кое што Роки ќе се бори против Имам одма. Али Ахмети. Роки ќе се Нони бори и дечко против и со црномања стен. Нони и дечко и со црномања стен. Има уште една интересна. Ќе се снима ново продолжение на Роки во кое што Роки ќе се бори против малечката невеста. Може. Имаш или фолт? Мислам дека најболе. Најболе имаш. Чека, чека, ќе те оставиме цело. Ајде. Ајде. Ќе се снима ново продолжение на Роки во кое што Роки ќе се бори против нашиот Диме Спасов. Спасов, браво!